Државниот завод за статистика објави алармантни бројки. Инфлацијата на годишно ниво изнесува 4,8%. Овие катастрофални бројки не се на четврта економија, туку на економија во слободен пат. Резултатот на тотално промашените економски политики на владата на Христијан Мицкоски. Животот станува сѐ потежок. Граѓаните имаат сѐ помалку пари. Илјадници семејства во Македонија едвај врзуваат крај со крај. Родителите се приморани да се откажуваат од многу работи за да можат да обезбедат оброк за своите деца. Прават секојдневни математики, дали да платат сметки или да купат основни намирници. Власта тврдоглаво ги одбива конкретните предлози на СДСМ за намалување на цените и зголемување на платите. Не може народот да биде на леб и сол и да чека мерки, додека владините функционери се луксузираат и се гоштеваат со папаја и манго. Не требаат анализи и промашени мерки со кошнички. Владата има готови предлози од СДСМ. Нека ги реализира. Укинување на ДДВ за храна, зголемување на минималната плата и покачување на платите во други сектори. Времето на владината незаинтересираност и јарчењето на парите на граѓаните мора да заврши. Сметката секој ден ја плаќаат граѓаните.